rekao da veke imame i studenti mnogo ovde koji što se na predavanja, ulovih me jedna studentka koja što završila so predavanja. Emilija Pejeva, tako? Ako se dobro se sekam po dogovoru. Emilija, ti si od Štip i se odluči da studiraš na univerzitetu od Goce Delčev. Na što studiraš? Ja se momentalno studiram na fakultetu za informatika, odsek kompjutersko inženjerstvo i tehnologiji. I momentalno sam vtora godina. Vtora godina? Da. Koliko je to? Tri godine je fakultet? Ne, to je četiri godine. Četiri, imaš ušte mnogo. Da. Dobro, ke slušaš ušte mnogo, ja se nadam i kao ke završiš, ke slušaš univerzitetsko radio UGD FM. Kaži mi, site studenti, najčesto neli koga kaža deka se otvara univerzitet vo Štip, beše deka studentite dobro im je da ostanat ovde vo Štip i da studira. Da li to beše presudno da se zapišeš tok na informatika vo Štip, da ne zameniš od Štip? Pa ne, jaz tuk odbrav da studiram, biljiki najmnogo tuk živijam, znači vo Štip i fakultetot, znači nema голем разлика дали аз ще студирам да студирам овде во Штип или во Скопје. Мислам дека исто тоа и секако голем број на професори ни фаќаат во Скопје и предавањата ни ги држат овде, така да нема голема разлика. Да, и сега забележав дека само што завршите со предавање и заминувате на кафе, на разговор со асистентот. Колку ти се допаѓа тој начин на функционирање и разменување на информации со кадарот, стручниот кадар на универзитетот? Па, мислам, и колку е практика често? Па, мислам дека не е многу во практика, али мислам дека е подобро да имаме таков однос со нашите асистенти и професори за подобро запознавање, секако да имаме и подобро однос со нив. И така. Така. Е, сега, ти си завршила пред две години, значи, средно училиште. Да. Си започнала средно училиште кој универзитетот уште не беше. Како ти се допаѓа Штип со многу повеќе студенти овде во градот? Каков е студентскиот живот? И ако нели подруга е кога си настрана, ама како Штипјанка, студентскиот живот како ти се допаѓа? Мислам дека откако започна Штип со нашето универзитет, мислам дека дојдоа голем број на студенти, мислам дека градот добри повеќе живот, како и ноќен живот и така. Значи имаме голем број на студенти од сите градови, значи веќе Штип повеќе како центар на Источна Македонија и Штип веќе универзитетски град. Тоа е добро, има универзитетско радио кое што ти реков, се надам и кога ќе завршиш факултет ќе го слушаш. Ти благодарам што го слушаш во нашата програма. Благодарам, Емилија.